Почитувани гледачи, добар ден на 14 часот, почеток на уште едно ново отворено студио 1 на 1 ТВ. Јас сум Антонио Крстевски, до мене е колешката Елена Милошевска и како што веќе знаете, со нас се дружите секој вторник и четврток на програмата на 1 ТВ, односно како дел од отворено студио 1 од 14 па до 17:30. И денеска подготвивме низа интересни содржини со кои што се надеваме дека ќе го задржиме вашето внимание, како што е пракса. Предлагам Елена да ви ги презентира нашите материјали кои што ги подготвивме за денешниот ден. Така, ти благодарам, Антонио. Значи, веќе што напознато дека 14 часот е терминот кога започнува маратонското студио 1 и во овој прв блок секако ќе се навратиме на тоа кои беа гости во вчерашните, односно кои гостуваа вчера во отвореното студио 1, како исто така и во централниот дневник, а потоа следува термин за вестите во 14 часот и 30 минути со колегата Александар Петревски и по завршувањето на вестите се враќаме повторно во отворено студио 1, каде што овој пат ќе разговараме со потпаролот на град Скопје Валјон Салиу, односно на тема субвенции за велосипеди, но и до каде е сообраќајната култура и каква е состојбата со велосипедските патики. А по завршувањето на овој блок следуваат повторно вестите во 14 часот, а потоа и Маја готви, односно кулинарското шоу. По завршување на ова кулинарско шоу следува уште еден блок отворено студио 1, каде што повторно ќе се дружите со мене и со колегата Антонио Крстевски, а ќе разговараме на тема намалување на невработеноста, односно новите мерки кои што ги предлага владата за отварање на нови работни места. Ќе разговараме токму со директорката на Агенцијата за вработување Билјана Јовановска. Веднаш по завршување на овој блок отворено студио 1 следуваат забавните емисии, односно првен возење со Вучич, потоа нашите ексклузивци Стефан и Нина и секако Сергеј Варушлија со студио Мода. А по овој блок забавни емисии се враќаме повторно во отворено студио 1, каде што колегата Чумовски ќе разговара со Марко Бислимовски од регулаторна комисија на тема ќе поскапи ли струјата и нафтата со либерализација на пазарот. Веднаш по отвореното студио 1, односно во вечерашното отворено студио 1 следува дневникот во 20 часот, а потоа повторно се враќаме во отвореното студио 1 повторно со колегата Чомовски, но овој пат на тема делумно ослободени медиуми кој и зошто е се уште заробен, разговор со Јасна Бачовска, професор на правниот факултет. Исто така следува потоа и граѓанскиот форум, односно отвореното студио 1 продолжува. Повторно на тема дали верувате на медиумите, а ќе има исто така и отворени телефонски линии и по завршувањето на овој последен блок отворено студио 1, вечерното издание следуваат вестите. Накратко тоа е програмата која што ќе можете да ја погледнете, односно ќе може да ја следите денеска на 1 ТВ, а во меѓувреме јас предлагам да го погледнеме прилогот од колега Тигор Стефановски. Така е, пред да се навратиме на вчерашните исечоци од текот на вчерашното отворено студио 1, предлагам да почнеме со најсвежите информации поврзани со стравичната сообраќајна несреќа која што се случи кај селото Ласкарци. Имено 7 лица, меѓу кои сопственикот на компанијата Дурмо Турс и возачот на автобусот се приведени во врска со сообраќајната несреќа во која што трагично животите ги загубија 15 македонски граѓани. Утринава пресконференција одржа јавниот обвинител во основното јавно обвинителство Скопје Сашо Рајчев и ги презентираше последните информации. Тие говорат дека причината за страшната сообраќајна несреќа е неприлагодена брзина и неисправни кочници. Од полицијата ја криеле реалната брзина на автобусот, а пред еден месец загинаа 15 патници. Во автобусот на Дурмо Турс било инсталирано апарат кој ја прикривал брзината на возењето, па наместо прописно 80, шоферот возел со брзина од 99 км на час. Токму поради прекумерната брзина, возачот ја изгубил контролата врз автобусот. Ние, знаете, го испитавме возачот, но тогаш немаше својство на осомничен, него граѓанин за собирање на потребни известувања согласно ЗКП. Возачот не се произнесе нови околности, значи не даде никакви податоци.
сега веќе добива својство на осомничен и ќе биде прашан за сите релевантни околности за самата сообраќајна несгода. Скопското обвинителство осомничи 6 мина за тешки кривични дела по безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот. Покрај возачот осомничен е и сопственикот на Durmotours, како и на гостиварскиот технички преглед Durmus Белули. Од него и од раководител во туристичката агенција според обвинителството дошло до инсталација за апаратот кој не ја покажува реалната брзина. Ја овозможил раководител во Durmotours. Непосредно пред трагичната несреќа возачот почнал да кочи, но откако удрил во првата заштитна ограда, а поради нецелосна исправност на сопирачките и брзината, автобусот ја пробил и втората заштитна ограда и паднал во провалијата. Во истрагата на ОЈО Скопје се осомничени и тројца вработени во гостиварскиот технички центар, кои биле одговорни за прегледот на автобусот. Лани биле направени 2 технички прегледи на автобусот, во јули и во декември, кога покажале дека сопирачките не се исправни, но автобусот секојдневно сообраќал на автопатот Скопје-Тетово и назад. Осомничен е и уште еден, но за него се побарани само мерки за предпазливост. Досега обвинителството за несреќата се слушало 47 луѓе. Трагедијата на автопатот Скопје-Тетово ја потресе нацијата, особено семејствата на патниците, како и локалното население од Ласкарци. Јас му дадов првата помош на возачот, дојде до освестување и го покачив во моето возило, со моето возило и уште 6 души сум ги превезел до војна болница, беа живи, многу беа измачени, таква слика не сум видел. Да видиш луѓе што живи и не може да ги извлечеме од автобусот, тоа најлоша слика. Го видов возачот беше стегнат по воланот, се потрудив да скокам кај возачот да му помогнам да го држи правецот, но на тој момент тој го губи правецот и помина на другата лента на правецот Тетово-Скопје. Во стротната несреќа загинаа 15 луѓе кои биле редовни патници на Durmotours. По трагедијата се отвора прашањето дали туристичката компанија и други автобуски превозници ја манипулираат полицијата со прикривање на реалната брзина на движењето на возилата, а во овој случај тоа заврши трагично. Го видовме прилогот кој го подготви колегата Игор Стефановски поврзан со најновите информации поврзани со сообраќајната несреќа која што се случи кај Ласкарци. Ја сега предлагам, Елена, да се навратиме на вчерашните гостувања. Така инаку, она што е веќе познато е дека во редовниот термин среда Саша Ордановски има своја емисија, тоа е печат на неделата. Овој пат му гостуваше специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, повторно разговара на повеќе актуелни теми од областа на судството. Се зборуваше повторно за бегството на Груевски, каде што Катица Јанева нагласи дека се надева дека Груевски во Македонија ќе се врати и ќе го види како затвореник. Потоа зборуваше и за тоа дека всушност таа е свесна дека е следат, но дека не е загрижена за тоа. Се наврати во однос на двајцата разузнавачи кои што веќе по долг временски период се наоѓаат во Атина, тоа се Бошковски и Груевски, за кои што исто така истакна дека се надева дека е најдобро тие да бидат екстрадирани во Македонија, но зборуваше и за други теми поврзани, како што веќе реков, од областа на судството, па сепак со повеќе детали предлагам да погледнеме дел од нејзиното гостување. Се што влегува во специјалното јавно обвинителство, веднаш се скенира. Тоа е пракса на работа веќе во судот подолго време и во обвинителството започна. Таа пракса ја преземавме ние, можеби не од почетокот, но од кога сме во оваа зграда, практично све се скенира и доколку има многу материјал се формира веднаш екипа која во приоритетна задача им е скенирањето, така да нема опасност со тоа дали некој доказ го нема. Сега, нормално, процедурите ќе траат околу санирањето. Добро, драго ми е што тоа го расчистивме. Денеска така се случи, а и неделава цела е таква во врвот на јавноста е судбината и еднината на специјалното јавно обвинителство и заправо новиот закон за обвинителство. Дали вие се чувствувате доволно консултирани во процесот за овој закон што е сега? Да, јас бев член на групата во која го изготвуваше законот и дел од моите колеги во специјалното јавно обвинителство. Ние цело време дискутиравме околу сите законски решенија, како за илустрација само да кажам дека во почетокот на после летото септември, октомври имавме и дебата во Holiday Inn,
кога беа два закона предлог, значи не беа споени закон за специјално јавно обвинителство и закон за јавно обвинителство, се слушаше експертската јавност, каде што беа поканети сигурно и невладените организации и секој пат јавно беше обзнајнено дека се работи на тој закон. И сметам дека и од самите експерти произлезе дека треба да биде еден закон. Задоволна ли сте ви од оваа верзија сега што е? Па да, мислам дека во суштина никој пат не може да има идеален закон, ниту па и овој што го практицираме е идеален. Најважно е тоа да обвинителот, кога се работи закон за обвинителот, да има доволно интегритет, авторитет и проактивност да го оживее тој закон во пракса. Ви го обезбедува ли овој закон? Тоа ни го обезбедува и мислам дека е добро направено во согласно со европските закони. Кажете ми, што губите, што добивате со овој закон? Одма гледам што губите. Ги губите бомбите како можност за... Не, точно и ни тоа дека се губат бомбите, напротив, бомбите си се во судница, се слушаат и тоа за сите предмети кои се потврдено обвинението, значи до 1 јули 2017 година, а во однос на другите предмети за кои една воспоставена надлежност врз основа на бомбите, мислам дека можеби нема да бидат јавно или технички слушани јавно за време на судењето, но транскрипти сигурно ќе бидат доставени од наша страна, па на судот е да цени. Деновиве се води една друга полемика, дали бомбите воопшто смеат, повторно се враќа таја на некаква јавна сцена, дали бомбите воопшто смеат да бидат користени како докази. Кажете ми, јас колку што знам, во ниеден процес всушност бомбите не се единствениот, па дури ни клучниот доказ. Па морам да ве вратам на почетокот кога почне специјалното јавно обвинителство да отвора предмети. На крај затоа бевте информирани, мислам. Мислам, бобите ги работевме, ние ги слушавме разговорите, но сепак апелација како став и основните судови не беа донеле за тоа како дали ќе ги признаат како докази, затоа што имаше едно мислење пред да се формира специјалното јавно обвинителство, со кое беше наведено дека бомбите не може да се прифатат како докази. Тоа се промени во меѓувреме. Да, тоа го памтиме. А ние, заради тоа што ја следиме судската пракса, затоа процесно мораме да бидеме доволно опремени со докази секој пат, без разлика на тоа колку и бомби имаме, дали една или 1001 во предметите. Друг тип на материјални докази, сведоци. Други сведоци, заштитени сведоци, загрозени сведоци. Имаме материјални докази и тоа се од институциите во Република Македонија. И дел од што сме ги добиле преку меѓународна правна помош. Значи, важечки, официјални документи. Уште колку имате за преслушување од бомби? Па ние сме... Ќе успеете ли, например, до крајот на овој закон доека почне вади ние сме на крајот од преслушувањето. Тоа секој пат кажувам дека е голема операција со извештајот, веќе кој е при крај во изготвување, кој треба да го предадеме во петок во Советот. Наведовме дека 96% се веќе преслушани разговорите, анализирани и селектирани во однос на приватни. Да, тоа беше дел од вчерашното гостување на Катица Јанева во Печат на неделата. Сега, Антонио, што е она понатаму што ќе видиме и слушнеме? Така, Елена, во минатиот период доста прашина се крена околу Министерството за култура и паричните средства кои што ги даде Министерството за одредени манифестации на ниво на Република Македонија. Дел од нив со позитивни реакции го прифатија тоа, дел од нив со негативни, па токму затоа на оваа тема министерот Асаф Адеми вчера разговараше со Боријан Јовановски и Ацо Кабранов. Да го видиме и овој исечок. Со оваа распределба на парите како да влеговте во замката во која и во истата матрица која ја констатира оваа нова влада. Но вие сте втор министер во оваа влада, но сепак. Но како треба да се распределат парите? Врз основа на мојата заложба или во основа на тоа што ми дозволува законот за култура? Тоа е законот. Значи немаме се уште нов закон
мојата главен приоритет при мојата работа и до сегаш и тоа што го имам јавно искажано, носење на новиот закон за јавен интерес во културата, каде што ќе имаме нов систем, нови критериуми, нови мерила, нов начин на финансирање на културата. Ние сме одржиле 2 јавни дебати. За да може да реализирате стратегијата. Така. Значи подобро, потранспарентно. Распределба на парите, ако добро разбирам, не се врши врз база на стратегијата. Се трудиме. Туку е врз база на овие, како што се констатира, застарени и анахрони модели. Само да се доискажам. Значи, начинот на финансирање во состојба на Законот за култура, кој што ме делегира мене како треба да пристапувам. Но од друга страна, во состојба на нашите приоритети, као влада, као политика, као стратегија, им даваме насоки и приоритетите се јасно искажани кои и какви проекти треба. Дека треба да имаме равномерен културен развој, дека треба поголем удел на невладиниот сектор, дека треба култура за сите, тоа што го искажуваме. Истите тие приоритети се дел од критериумите и дел на конкурсот кој што излегол у септември и кој што треба да биде одлучен 45 дена, односно уште 30 дена што ни дозволува Законот за општа управна постапка. Ние сме со рокови во тек и уверен сум дека решенијата се веќе дистрибуирани кон невладиниот сектор, односно апликантите, и многу скоро ќе ги подпишеме и договорите. Тоа. Но објавувањето на резултатите од конкурсот, еве вие што ги викате невладините, оние што со проект конкурирале да ги финансирате, Министерството за култура да ги финансира, објавувањето на резултатите, кои добиле, кои не добиле, имаше жестоки реакции како никогаш досега, дури од Советот, Министерскиот совет за култура, Нели Бузалкова напушти во знак на протест. Значи, имаше многу забелешки и имаше многу чудни работи. Например, не доби джез фестивалот кој е култна... Или Златно Славеќе. Или Златно Славеќе, кое што е... Сите израснавме и овие деца треба да раснат со него. Така. Многу чудни, ама вие сепак, јас знам, може ќе се повикате на комисијата, но на крај вие сте го ставиле подписот на тоа. Океј. Но, да ви кажам дека финалните резултати и двете и Златно Славеќе и Джез фестивалот добија финансиска поддршка. Добро, ама зошто не добија првиот пат? Зошто комисијата при разгледување на нивните документи утврди дека нивните апликации не ги содржат работите што се бараат во конкурсот. Затоа и беа отфрлени. Но од друга страна, по соодветна консултација со правниот сектор, утврдивме дека за проекти од национален интерес се овозможува уште 30 дена. Ова со ревизија сега. Сега да не го кажеме тоа ревизија. Ревизија е. Океј, али тоа јас го иницирав и побарав од членовите на комисијата. Па добро, работата отиде и до премиерот. Сите се... Јас сум дел од таа влада. Добро. И сите си комуницираме и бараме мислење на различни начини, се со цел да бидеме во тоа што го кажуваме дека работиме ние за граѓаните. Ова што го правиме ние сме да бидеме во служба нивна. Побарав од членовите на комисиите да ги отворат сите апликации, уште еднаш, да утврдат дали и оние што добиле, дали ги исполнуваат сите критериуми, дали бодирањата што ги имаат направено соодесуваат со финансиската поддршка што го добиле. Луѓе сме, може да се направат грешки. Значи, штом сте ги погледнале апликациите, ова што го тврди доскоро вашиот советник Зоја Бузалковска, дека добиле институции кои не биле ниту легално отворени кога се конкурирало. Значи, тоа е апсолутна лага. Не може тоа да биде така. Гостиварскиот театар од кога е? А што има врската? Дали национална установа? Не, дали кога е распишан конкурсот, дали постоеше? Да. Резултатите, значи, конкурсот е распишан, али тоа не важи не важи за националните. Националните установи се друга ствар. Сега прашувате за невладините организации или за национални установи? За конкурсот, општо да прашувам. Конкурсот не станува збор за национални установи. Конкурсот за кое што зборуваме... Прашањето на АЦО е добија проекти со Гостиварскиот театар, рокот беше за апликација до јули, а иницирањето на Гостиварскиот театар е август. Али не врска тоа, значи таа е национална установа формирана од владата на Република Македонија која треба да работи
И што, да оставиме тоа да не функционира? Апликациите се пред да се може тоа, не за националните установи и законот го дозволува да се дополнат програмите и програмите на актуелните национални установи може да се дополнат во тек на време. Не станува збор сега да не ги мешаме работите. Конкурсот за кој што се крева голема врева, станува збор за невладините организации, за физички лица. Тоа беа дел од гостувањата во Отворено студио 1 и во Печатна неделата. Исто така гостин имаше во Централниот дневник. Тоа беше професорот за еколошка безбедност Александар Иванов. Со него се разговараше на темата климатските промени, како тие влијаат и дали представуваат сериозна закана за државата. Тој истакна дека Македонија како земја во развој не придонела историски многу за состојбата во која се наоѓаме. По продолжение да погледнеме, односно да слушнеме дел од неговите изнесени ставови. Многу работи сме случиле за климатските промени, но не и тоа дека се безбедностна закана. Апсолутно, децении наназад, Рамковната конвенција за климатски промени го детерминира прашањето на климатските промени, помеѓу другото, како безбедносно прашање. Во теоријата ултрарадикалниот концепт ја става животната средина како референтен објект на безбедност, што подразбира дека отсуство на загрозување и опасности по животната средина. А ако имаме во вид дека животната средина е се она што не обкружува, тогаш навистина е тоа еден сеопфатен и поширок контекст. Имајќи во предвид климатските промени дека се известност, дека помеѓу другото се резултат на антропогени активности на човекот, што значи дека изменување на она што значи животна средина како резултат на човечката активност, веќе наназад 50 година имаме сериозни научни сознанија кои тврдат, односно ја потврдуваат тезата дека климатските промени се резултат на човековата активност и како резултат на човековата активност тие можат да бидат намалени, односно како резултат на човековата активност може да создадеме поотпорни општества. По-конкретно, што е конкретно закана за Македонија, имајќи го во предвид сите специфики на климатски, геостратешки? Така. Видете, Македонија како земја во развој во основа не придонела историски многу за состојбата во која сме. Меѓутоа, фактите се дека денес сме во ситуација кога сите ја делиме иднината. Амбивалентните потреби за економски развој од една страна и за заштита на животна средина од друга страна создава таков да речам таква состојба во која многу е тешко да се избалансира. Македонија уште во уставот 1991 година има наведено заштита на животната средина и унапредување, пазете, не само заштита, како една од темелните вредности на нашиот уставен поредок. Ниту заштити, ниту се унапредува. 2003 противуставно. Морам, но видете, ова се стратешки документи и ние во тој дел навистина добро стоиме и на стратешко политичко ниво, и на нормативно ниво, во делот на апроксимација на она што значи меѓународно право за животна средина, она што значи национално законодавство, ние навистина стоиме добро. Што е непосредната закана која произлегува од климатските промени во Македонија? Какви се симулациите, какви се проекциите? Вака сега, во основа за Македонија релевантни се екстремните температурни настани и поплавите исто така, обезшумувањето и опустинувањето. Да речеме, ако треба да се утврдат некои поспецифични области. Инаку и нашите стратешки документи, националната концепција за безбедност и одбрана ја утврдува животната средина како безбедносно релевантно прашање. Исто така ќе ви дадам еден податок. Според објавените податоци на Државниот завод статистика, од главата кривични дела против животна средина, од околу 150 на луѓе годишно се осудуваат. Значи за кривични дела, за вкупниот број, тие се повеќе од 20, од кои некои од нив се сериозни кривични дела, например внесување на опасни материи, нуклеарни материи во земјата. Од тие 150 обвинети, околу за 100 сторители, Министерството за внатрешни работи поднесува кривични
пријави. Предпоставката е дека тоа е за делот на узурпација на имот, меѓутоа ја покажува поврзаноста помеѓу она што значи безбедносна политика и климатски промени. Ние како факултет за безбедност, Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања, практично сега се обидуваме да воспоставиме академска мрежа за истражување во доменот на намалување на ризици од катастрофи, затоа што климатските промени се дел од еден глобален феномен, а тоа е одржливиот развој, тоа е заштитата генерално на животната средина. Да, тоа беа и сечоците, односно поинтите од вчерашните гости во Отворено Студио 1, а тука се ближи крајот на првиот блок од денешното Отворено Студио 1. Со мене и со Елена повторно се гледате во 15 часот и 20 минути, но останете на програмата на 1 ТВ. Следуваат вестите со колегата Александар Петрески.